Екоактивистите од Струмица повторно излегоа на протест за почист воздух. Со блокада на три улици во центарот на градот, тие го изразија своето незадоволство од, како што велат, недоволните мерки за намалување на аерозагадувањето и побараа побрза и ефикасна реакција од надлежните институции, како и казни за загадувачите. Да почнат оние што треба да постапуваат, да постапуваат, да почнат веќе со казни, ако треба и со затварање на објекти, ако треба и со затварање на физички лица кои предизвикуваат пожар. Втората работа е тоа да ги запознаеме граѓаните што е всушност големата, кои се големите последици по здравјето на луѓето и на околината. Итни мерки за чист воздух бараат и граѓаните кои ја поддржаа блокадата. Тие очекуваат поддршката од институциите да не остане само на најави, туку да се реализира и на дело. Има најави за едно наше барање дека ќе биде исполнето, но тоа е само најава. И се додека нема конкретни чекори кои ќе се преземаат, ние ќе бидеме овде. Јас како граѓанин се гушам, верувајте ми. Значи, мораме, власта верувам дека сега ќе превземе некои мерки за да се промени ситуацијата и положбата. За две недели, ова е втор протест во Струмица преку кој екоактивистите од граѓанската иницијатива Здрава Котлина бараат мерки за решавање на проблемот со аерозагадувањето. Зоран Ѓорѓиев за Сител телевизија.